Пожарот кој избувнал утринава во село Градовци Кочанско заврши со смртни последици за 48-годишниот собственик на куќата во која се случил пожарот, а неговата мајка, жена на 70-годишна возраст, се пренесена во општата болница Кочани, бидејќи вдишила доста штетни гасови од пожарот. Од засега неутврдени причини, околу 6 часот утринава во стамбен објект во село Градовци со запалени две простории, против пожарната територијална единица Кочани добила повик за интна интервенција и веднаш излегла на местото на несреќата. Денес во 5 часот и 55 минути добивме дојава за запалена куќа во село Градовци. Веднаш беа упатени два тима од по едно возило и двајца пожарникари. На лице место е запечено пожарена една просторија од семејна куќа, каде што по неколку минути беше изгасен пожарот и затечено за жал едно изгорено тело, починато лице. Во соседно, во другата просторија беше извадена една постара личност, најверојатно негова мајка, и предадовме на медицинските тимови и она е во добра состојба моментално. Интервенцијата се известени новара и за сите причини како е настанал пожарот ќе бидат по нивни увид ќе бидат познати. За случајов се известени од секторот за внатрешни работи Штип. Утринава околу 6 часот и 25 минути во секторот за внатрешни работи Штип било пријавено дека околу 6 часот во селото Грдовци Кочанско во куќа собственост на 48-годишниот АЈ настанал пожар. Во пожарот за жал починал 48-годишниот АЈ, чија смрт била констатирана од доктор од итната медицинска помош Кочани, додека 71-годишната ВЈ се здобила со повреди и таа со возило на итната медицинска помош била пренесена во општата болница Кочани за укажување на лекарска помош. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа од Оделението за внатрешни работи Кочани и јавен обвинител, по чија наредба телото на починатиот било предадено за обдукција. Се работи на утврдување на причините за пожарот.